Над 7 милиони евра ќе инвестира турската компанија во Лостоне во рудник за експлоатација на мермер во местноста Самарница, близу Небрегово. На оваа локација неколку години мермер експлоатираат уште 4 други компании. Турскиот инвеститор ќе вработи над 100 рудари од овој крај. А државата реши на место сегашните 40% за општините и 60% за буџетот, со односот од парите по основ на концесионерство да го замени со 78% за општините, со 22% за државата. Само по овој основ, општина Долна ни доби 3,7 милиони евра, а локалните власти во Прилеп 2 милиони евра. Имајте го предвид законот за минерални суровини, согласно тој закон, како што и вие знаете, 70% од надоместокот им припаѓа на општините и веќе средствата се префрлани во сметките на општините. Дополнителните средства во буџетите на локалните самоуправи по овој однос ќе бидат искористени пред се за одржување на локалните патишта кои намногу страдаат при транспортот на тешките мермерни блокови. Јас разговарав со сите тие компании. Тие се волни да во иднина она обиколница што ја договарав за од местото Сивец до регионалниот пат Прилеп Скопје да се направи нова сообраќајница, нова обиколница. Мислам дека сите концесионери од тој дел на општина, од тој дел на градот ќе партиципираат во изградбата на тој пат. Со новите измени на распределбата на парите за концесионерство, финансиските капацитети на општинските буџети ќе се зголемат и за рехабилитација и одржување на сегашните транзитни улици во самите населени места.